Ќе имаме големи проблеми, на пример, при крајот на годината. Во овој момент, акумулациите, хидроелектраните се на 15% од капацитетот. Март, април, дека би требало да бидат од 70, 75, 80% Ради снегот. би биле во нормални години, нели? Оваа година, иако имаше многу снег, многу дожд, во моментов хидропотенцијалот за производство на електрична енергија во Македонија е на 15%. Тоа значи дека многу ги користеле. А многу ги користат заради тоа што не работи ниту една од термоелектраните. Рекот е редовно со паднати блокови и не работи. ТЕЦ и Осломеј не работат со полн капацитет, не произведуваат доволно, а многу се купува струја и тоа не се купува струја долгорочна, туку се купува на неделно ниво, што е многу поскапо него долгорочната. И ќе имаме проблем, на пример, сега ќе дојде лето, помалце вода, потопло време и така натака. Прогнозите се дека ние до зимоска ќе немаме хидропотенцијал или многу малку ќе имаме. Јас колку што разбрав, хидропотенцијалот се користи само кога за тоа има потреба. Ма што правиме ние, на пример, сега зимоска, што ќе правиме со струја, ако немаме вода? А реалноста е дека, на пример, сега во моментов Мавровско е, на пример, на минимум, Глобочици, тие сите се на минимум.